Тимот на Вардарија доби својата група во Лигата на Европа пред Телеком Арената е Зоран Цветановски. Зоран, Вардар по три децени е повторно во групата на најголемите европски клубови. Да. Вардар во Истанбул синоќа ја испиша историјата, она успешна фудбалска првпат еден наш македонски тим во групната фаза во Лига Европа, во едно престижно фудбалско надпреварување на УЕФА. Со нас е еден од хероите на тој надпревар и на Вардар, капитенот на тимот Никола Глигоров, што беше и стрелец на победоносниот гол. Никола, честитки за резултатот, честитки за пласманот, за постигнатиот гол, за се она што го приривте на македонската публика. Ви благодарам, од срце ви благодарам за зубавите зборови. Мило ми е што најпрво да потенцирам што израдувавме македонската јавност. 2-0 во Скопје, сите помислеа дека е случајност, два гола чудни, едниот автогол, се мислеше дека Вардар ќе отиде во Истанбул во пеколот на стадионот на Фенербахче и навистина беше така, меѓутоа храбрите ете ги следи среќата, не случајно рекле, а синоќа беше тоа еден типичен пример, издржа Вардар, се одбрани, потоа дури и го доби големиот противник на гостински терен. Така е, во право сте, првиот меч чуден, резултатски 2-0 за нас, иако мораме да признаеме дека Фенербахче имаше контролата на мечот, посетот на топката, меѓутоа исто така мора да се каже дека не створија ништо конкретно пред нашиот гол. Ние успеавме со помош на среќата да дадеме два гола, едниот по да речам кикс на еден од стоперите на Фенербахче, вториот автогол. Меѓутоа, вториот меч таму потврди дека сепак не било среќа да се победи два пати еден противник, и тоа не било кој, туку Фенербахче, со вкупен резултат 4-1, не може да е среќа. Значи, се е само среќа, не е. Окей, против такви тимови мора да имате и среќа за да ги елиминирате, меѓутоа се победи, пак ја кажам, со 4-1 вкупен резултат, тогаш е многу повеќе од среќа, тоа е тактичка подготвеност, срце на терен, квалитет и што и уште сакате. Знам дека вие спортистите никогаш не сакате да се издвојувате, ниту пак тренерите издвојуваат индивидуалци, меѓутоа да се влезе во игра, да се преземе капитенска талента и да се постигне гол со победа на Вардар против Фенербахче, предпоставувам дека е специјално чувство. Сигурно, ова е гол на животот, меѓутоа пак ќе кажам, добро рековте, тимот победува, тимот губи. Тоа што јас го постигнав голот во 90-та минута е само шлак на тортата. Како последен играч за врска, ретко постигнувам голови. Ето има среќа, Господ ме награди баш во Истанбул пред 40.000 публика за голема победа на Вардар за историја. Фенербахче веќе минато, турците нека се занимаваат со своите проблеми. Вардар денеска ги доби противниците во групата. Интересна група, противници може би по мерка со кои што може да се игра, група во која што Вардар може да ужива, Розенборг, Зенит Санкт Петербург, Реал Сосиедад, Норвешка, Шпанија, Русија, веројатно интересна група и за фудбалерите. Сигурно, не ни очекувавме нешто полесно, затоа што ова е групна фаза, тука се квалитетни тимови собрани. Зенит Санкт Петербург по мене е фаворит во групата, тим што заслужува по мене да игра во групна фаза на Лига на шампиони. Тука е Реал Сосиедад, четврта-пета екипа во Шпанија, тоа се ни кажува, знаеме сите за Ла Лига. И Розенборг кој е редовен учесник во групните фази, дали во Лига шампиони или во Лига на Европа. Меѓутоа, ако имавме сили од 6 надпревари во летово во Европа да добиеме 4, да изиграме една нерешено и само еден пораз да имаме, тогаш сигурно имаме сили да направиме нешто повеќе во групната фаза. А ако ништо друго, може да ветиме безпоштедна борба до последната минута на секој меч, да се надеваме и на бодови. Се отвара сезоната тука во Скопје, веќе на средината на септември, гостува големиот Зенит со Роберто Манчини на клупата. Предпоставувам изворена прилика за продолжување на таа низа успешни резултати. По мене идеална шанса. Во цела оваа еуфорија што се случи во Скопје, првиот натпревар дома и тоа со Зенит Санкт Петербург, предводен од Манчини, што друго да се каже, па ќе потенцирам. Голем респект за екипата на Зенит, екипа со индивидуалци, со огромен буџет и со амбиции може би да ја освои Лигата на Европа. Меѓутоа, пак ја кажам, пред 35.000 публика, Вардар е способен да се носи, мислам дека, со секој противник од оваа група. Збор 2 за промената на клупата, Чеде Аненски очигледно донесе новитети и свежина во играта на Вардар? Секако. Шефот Чеде имаше само 2 дена да подготви екипата пред Фенербахче. Сите видовме како ја подготви. Под негово водство имаме 3 меча
гол разликата е 8-1. Тоа беа двата меча со Фенербахче и со победа во домашното првенство. По-добро деби за него не можеше никој да предпостави. Сите сме среќни за него, затоа што тој го заслужува овој успех. Тој е тренер со огромно реноме и искуство и ќе ни биде од голема помош на нас, фудбалерите, да напредуваме и да постигнуваме уште подобри резултати. Никола, ти благодарам за учеството во вестите на Канал 5. Уште еднаш честитки за овој голем успех и желби за добри резултати и во групната фаза. Ви благодарам на поканата и уште еднаш благодарам за сите оние што не бодреа цело ова лето. Благодарам уште еднаш. Галевска, разговаравме со Никола Глигоров, капитенот на Вардар, кој ми откри една тајна дека тимот на Вардар заедно со своите симпатизери тука на Боемска улица зад мене во Дебар Мало е цел ден и слави, имаат право за тоа фудбалерите на Вардар да прослават. А ова како увертира за она што следи во вестите понатаму, предпоставувам дека е подготвена анкетата што колегите денеска направија во Скопје. Како ви се чинеше играта? На Вардар супер. Одлично, тоа значи Вардар не можам да онедам. Значи напред многу Вардар, те сакаме. Му честитам и да бидат најдобри што да се пласират подалеку и подалеку. Дали ги гледавте надпреварите со фенерите? Да, ги гледам и мило ми е таква македонска екипа што играат во Европа. Да им докажиме на Европа дека и ние постоиме како нација. Одличен успех, шампионски. И мислам дека само малце повише кондиција и само доверба у себе. И можат и со новите противници сега да се носат, што ги видов пред малку. Така да мислам, зашто со сите може да се надпреваруваме редовно. И без калкулации. Мислам дека е Вардар тука негде 50-50. Супер, топ, одлично изигра. Екстра, најсериозна екстра. Браво за момците. Ништо повише. Едно големо браво. Како изиграа со Фенербахче? Ги гледавте ли на преварите? Не ги гледав, али мислам дека фантастично изиграле. Пошто 2-0 тука, 2-1 тамо, тоа е нешто фантастично. Браво за момците. Како се покажат сега? Па би требало да дадат се од максимум да оправдаат тоа со Фенербахче. Пошто еден Фенербахче да победиш не е едноставно. И јас си мислам по моја. Значи, едно големо браво.